Која убавина е поважна, внатрешната или надворешната, или ете што ја прави една жена убава? Ме најдовте тука на омилената тема. Јас порано мислев дека внатрешната убавина е најважна и дека надворешната не е важна. Меѓутоа, како поминува времето, сваќам дека човекот е една целина и дека треба да ги има и двете работи заедно. И мислам дека она теорија дека внатрешната убавина е таа што те краси, да, меѓутоа внатрешната убавина се манифестира низ природата, низ физичкото. Што значи дека кој ќе видиш убав човек, ја гледаш и внатрешната и надворешната убавина. Што ќе бидеш кога ќе пораснеш? Ова прашање родителите често им го посветуваат на своите деца во присуство на други луѓе, поради очекувањето детето да каже дека кога ќе порасне ќе се занимава со професија која има висок социјален статус и добра репутација. Иако малите деца во суштина не можат да знаат со што ќе се занимаваат во иднина, нивната личност може да укаже на евентуалниот правец на движење на нивната кариера. Идната кариера на едно дете врз основа на неговите карактеристики и личност може да предвиди уште од неговата 6-годишна возраст. Ова е главниот пронедок на истражувањето објавено во 2008 година на годишната конференција на Британското психолошко друштво. Доктор Стивен Вудс од Универзитетот Астон и Сара Хемсон од Орегонскиот институт за истражување во САД ги анализирале податоците добиени од истражување кое започнало во текот на 50-тите и 60-тите години од минатиот век. На почетокот на истражувањето, учесници биле деца на возраст од 6 до 12 години. Личноста на секое дете ја проценувале нивните наставници. На крајот од истражувањето во доцните 40 години, учесниците пополнувале прашалник за својата поранешна и моментална професија. Добиените резултати покажуваат дека професиите може да се предвидат врз основа на полот и цртите на личноста во детството. Децата кои наставниците ги процениле како помалку креативни и радознали најчесто подоцна работеле со податоци и професии со јасно дефинирани правила. Наспроти нив, оние кои биле оценети како креативни и радознали претежно се занимавале со уметност и научно-истражувачка работа. Се покажало дека клучна особина на личноста за предвидување на идната професија е отвореност кон искуство. Оваа димензија обично е опишана како детска радозналост, имагинација и заинтересираност за идеи. Како се одлучивте за вашата кариера? Ете, на која годишна возраст свативте што всушност сакате да работите во животот, иако имате богата кариера, како што веќе спомнав, успешна сте на повеќе полиња? Кариерата интересно беше што јас сакав да бидам дизајнер. И тоа е мојата главна љубов, да бидам фешн дизајнер. И ги облекував сите девојки во мало. Значи, јас им шиев уште од 14 години. И толку бев заљубена во дизајн, меѓутоа не ме пуштија да студирам во Лондон, оти бев многу темпераментна, па вајка ми ја фаѓаше паника. И ова е некој мој втори избор. Јас сум историчар на уметност. Не можев да се вработам како историчар на уметност, фала им. И така некако почнав да пишувам повесници, па се отворија конкурси во телевизија и спонтано. Самото повлече. Веќе спомнавте дека љубовта кон фотографијата ја наследивте од вашиот дедо. Инаку сте керка на човек кој што учествуваше во урбанистичкиот тим на Скопје после земјотресот, значи потекнувате од многу урбано семејство. Меѓу другото, вашиот татко го внесе Охрид во УНЕСКО за сите оние кои не знаат. Така, значи, кои се оние карактеристики кои што ги наследивте од вашето семејство и кои понатаму со задоволство ги пренесувавте на вашата керка? Кои се најзначајните од нив? Јас имав среќа да имам многу интересно семејство. Мислам, татко ми беше како дечко додека почина. Неговиот ум беше нешто прекрасно, така што ја имав тој дар од Бога да имам со кого постојано да разговарам. И ако нешто ми недостасува тоа. Така што научив од нив? Прво научив дека за да постигнеш нешто, треба да се вложиш себе си. И да бидеш ангажиран во она што го сакаш. Значи, ништо не паѓа од небо.
нема добиток на коцка, освен ако нешто си многу среќен, па ќе добиеш на коцка, а меѓутоа па тоа што тоа не е трајно. Така што они ми всади едни етички вредности, ми отворија простор да бидам своја. Значи, колку год да бев тешка како дете, и веројатно за нив како родители било многу тешко да се гледа тоа дете, тоа го знам, после го дознав. Они ми ја дадоа таа слобода. Така што ме научија да во таа своја слобода имам висок степен на одговорност. Сето тоа е некако го добив од нив не затоа што они мене ми изборуваа за тоа, туку што затоа што го живеев во тој круг, живеев во тоа опкружување. Постојано се збореше за уметност, постојано се зборуваше за успех, за тоа колку човекот може. Значи, никогаш не сум слушнала некои жалопојки или нешто дека не може. Дури и кога, например, беа немокни, знаеше татко ми да се бори да го надмине сето тоа. Така што ете тоа го добив и добив една изворена креативност, затоа што и дедо ми беше многу креативен човек и многу специфичен и по изглед, и тој личеше на Џони Дип, беше надвор од своето време. И ете, тоа се све квалитети. Денешните деца се помалку се однесуваат согласно со своите години, покажуваат истражувањата. Домашното воспитување се менува според општите социјални трендови и системот на вредности кои се наметнуваат како доминантни. Кога се девојчињата во прашање се приклонува идеалот за физичко бавење и сексуалност, па привлечноста и атрактивноста се повеќе стануваат обсесија кај девојките, дури и пред да влезат во пубертет, велат психолозите. Меги Хамилтон, авторка на книгата Што се случува со нашите девојчиња, дошла до заклучок дека девојчињата од својата 10-та година почнуваат да се депилираат, да ја фарбаат косата, лакираат ноктите, да се шминкаат и облекуваат провокативно. За авторката на овој бестселер било шокантно откритието дека 6 од 10 анкетирани девојчиња постари од 13 години разменуваат SMS пораки со сексуална содржина. Девојчињата кои го прескокнуваат периодот на детството трпат бројни последици. Психолозите велат дека тие емотивно не се развиваат правилно, што пак резултира со промена на психичката состојба, неспособност да се сносат со проблемите и таложење на многу стравови и оптеретувања. Од тука произлегува и фактот дека се поголем е бројот на деца со психички проблеми, најчесто анксиозност, депресија, анорексија и булимија. Затоа стручњаците им препорачуваат на родителите: дозволете им на вашите девојчиња да бидат тоа што се, деца. Сметате ли дека недоволното внимание од страна на родителите кои го упатуваат кон децата го прави тоа да децата го прескокнуваат оној период на детство и се однесуваат различно, односно несоодветно за својата возраст во денешно време, што е дефинитивно многу застапено, поготово кај девојчињата? Мислам дека на младите девојки им недостасуваат модели со кои што ќе се идентификуваат, затоа што секој млад човек најлесно учи преку идентификација. Идентификација и гледање што е добро, што е лошо. Бидејќи ние како општество не им даваме примери и за жал само политиката стана таа која е единствен пример на луѓето, младите го изгубија компасот, девојките го изгубија компасот. Мислат дека богатството, значи влегоа во, бидејќи постојано од медиумите добиваат импулс и гледаат како се живее некаде тамо, меѓутоа и тоа е филмски направено, тоа не е вистински живот. Нормално е дека кај нив ќе се појави желба да живеат подобро од своите родители, кој не го сака тоа. Меѓутоа мислам дека треба како општество да ги бараме решенијата и тоа не е само кај нас, тоа се случува секаде.